Колапси на улица, сообраќајни незгоди и нагло влошување на хроничните заболувања кај дел од граѓаните. Топлотниот бран го зема данокот во здравје, барем според повиците на итната медицинска помош, која само во изминатово деноноќе интервенирала на терен на над 60 различни локации во Скопје. Оттаму апелираат до граѓаните да не излегуваат без потреба во најжешкиот период од денот, вода да се пие постојано, дури и кога не се чувствува директна жед. Превенцијата, велат, започнува со навремена грижа за себе. Во изминативе 24 часа екипите на итна медицинска помош реализираа вкупно 66 интервенции. Меѓу нив се издвојува една сообраќајна незгода при која интервенираа 3 наши екипи, како и повреден моторциклист. Евидентирана интервенција пред банка за лице пријавено како дезориентирано, имавме случај на колапс, пат од сопствена висина, како интервенција во хотел. Од Институтот за јавно здравје велат дека освен да се носи лесна облека, мора да се избегнува напорна и физичка активност преку ден од 11 до 17 часот. За повозрасните граѓани препораките се и да избегнуваат користење на шпорет, рерна и други уреди што дополнително го загреваат домот во периодот од 13 до 17 часот. Затоа што сепак ствараат поголема топлина и може да влијаат негативно. Исто така треба да се знаат и основните симптоми кои што може да бидат. Тоа се вртоглавица, главоболка, без сознание, соодветно може да се појави мускулен грч, кој што мускулниот грч ако се јави до 1 час и ако не се регулира со ладна вода и доволно хидрирање, тогаш дополнително треба веднаш да се викне итна медицинска помош. Во меѓувреме, граѓаните што ги затекнавме на улица Напладне, велат дека периодов се разладуваат кој како знае и умее. Некои одат покрај река, други на планина, а сите се трудат да ги слушаат советите, но обврските не се завршуваат од дома. Јас сум од Прилеп, со топло време одам на река Црна, вистина и викам. Ја со душа појдам, чекам сега да си појдам дома во Прилеп. Поладно е во Прилеп. Жешко е на Црна е убаво, свежо е. Пријатно. Планинарам. Најмалце 2 до 3 пати неделно. Недела е обавезно и сред недела уште 2 дена се тока цела Македонија по планини. Ги почитувате ли овие препораки што се да не се излегува ако нема потреба? Па обично не излегуваме, пензионери сме и... Ама ако мора да... Ако мора. Според климатскиот мониторинг на Европската Унија, првите 2 месеци од летово во Западна Европа се најжешките досега, додека континентот се подготвува за уште еден топлотен бран. Лето како подвршник. Иако се смета дека е најтоплото досега, научниците предупредуваат дека ќе биде можеби најпријатното со оглед на тоа што ни следува во иднина. Температурите од година во година ќе се зголемуваат. Ваквите топлотни бранови ќе бидат уште подолготрајни и со поголем интензитет. Со тоа и ризикот по здравјето на граѓаните ќе се зголемува.